Есента е сезона на зимници, па од почетокот на септември до средината на октомври, главна тема меѓу луѓето е дали направивте зимница, колку направивте и што направивте. Токму поради ова на градскиот пазар денес главна тема беа ајварските, односно црвените пиперки. Црвените пиперки не се лесни за обработка, но воопшто не е лесна ниту да се произведе. Црвената ајварска пиперка се почнува уште од март месец. Се сее од семка, у 15 мај се расадува на нивата, па се ваде, копа, произведува до 1 септември. Од 1 септември почнува да се бере, па се до Нова година, додека времето не е фанало слана. Тешко се произведува. За производство тешко се произведува, затоа што додека да посееш, па да покриваш, да откриваш расад, да гледаш, да го садиш, да го расадуваш, да го наводнуваш, четири пати се копа додека почне да се бере. Тешко е многу за одгледување. Кој не е одгледувал, тај не знае ништо. Тоа што е тешка за обработка, сепак не ги предомислува граѓаните да ја купат и од неа да направат сѐ што им е вкусно за во зима. Но оваа зима тоа нема да се случи поради високите цени. Па ајвари, пинџури и други работи. Е, многу скапо ми доаѓа и оваа година не правам. Ајвар, менаџан, лутица. Тоа, а скап ми е многу. Да земам 20 кила, 100 динара е, ако е по 50. Е, во зајтино, 150 или 200. Црвената ајварска пиперка, ајвар, пинџур, у се се става. Скапа е, ама не можеме да одолееме. Не можеме. Сепак, многу од овие крајни производи можат да се купат и во маркетите, но вистинските домаќинки тоа го избегнуваат, а оние кои сепак немаат време за со часови да прават зимница ги купуваат готови. Без разлика дали ќе се подготви или купи, сето ова е здраво, затоа што и самата пиперка има многу добри карактеристики, кои се добри за здравјето. Слатките пиперки се богати со витамини и други корисни материи, затоа тие се препорачуваат во медицинската и здравата исхрана. Црвената пиперка го подобрува здравјето и очите, служи за спречување на малигни неоплазми, спречува анемија, совршено го зајакнува имунитетот и е корисен за слабеење. Пиперката го нормализира спиењето, го подобрува расположението и ја зајакнува меморијата. Освен црвената пиперка и другите производи на градскиот пазар беа многу барани, и тоа по следниве цени: компир 35, лубеница 10, диња 20, домат 50, краставица 40, банана 60, јаболко 40, праска 50, зелка 50 и пиперка 60 денари за килограм.